Здраво, дечки! Еве сме во второто видео од новиот серијал за Unity. И значи кој што ветив, значи ќе продолжиме да ја подесуваме нашата околина. Значи сега ќе одиме во Edit, Preferences, External Tools и овдека ќе даунлодираме Android SDK за да имаме можност да ја инсталираме нашата апликација на Android уред. Ќе кликнеме Download. Овие линкови тука се за подоцна. Тука ќе кликнеме Download Android Studio и ќе го даунлодираме и инсталираме Android Studio. Добро, download. И ова најверојатно малку ќе потрае. Ајде, ако не додека се симнува ова, да позборуваме за нешто друго. Во претходниот пример, значи, само го разгледавме интерфейсот, во SceneView-то додававме неколку елементи, еден плейн и една коцка, направивме нов материјал и така натаму. Ајде сега да видиме, значи додадовме готови компоненти на нашата коцка, во случај што додадовме ова Rigid Body. Ајде сега да видиме како може да додадеме код. Да речеме дека сакам да направиме, значи, оваа коцка да не се движи и ротира, значи кога ќе притискаме на W и на S, ќе оди напред-назад или на стрелките нагоре-надолу, а со A и D или со левата и десната стрелка да се ротира лево или десно. Значи, како што знаем во претходниот пример, значи овдека креиравме нов материјал. Како што гледате, овдека имаме опција и за скрипт, но ајде да направиме еден фолдер за скриптите, за се да не би да организираме, да речеме скрипт. Ќе ја именуваме, ќе го именуваме фолдерот и ќе одеме create C# script. ОК, и ќе речеме cube controller, ќе ја кастиме. Значи имате нужно, значи кога креирате скрипти што ќе ги закачувате на објекти во вашата сцена. Истите, значи името на класата овдека мора да е иста со името на фајлот. И истата, докато сакате да ја закачате на game објект, мора да наследува од monobehavior. Како што видите, кога ќе креирате нова скрипта, истата има два готови методи. Start, ова метода ќе се изврши веднаш на почетокот на програмата, а update ни се извршува, значи, секој фрейм. Како што гледате, имате и коментари. Start is called before the first frame update. И потоа вели за второто update is called once per frame. За овие готови функции ќе позборуваме во некој наредно видео, значи да не ги комплицираме работите. Ова start, да речеме, ќе избришеме и ќе ни остане само update. Докато се вратиме во Unity и одиме, значи, во Edit, Project Settings и овдека под Input имаме нешто што се вика Axis, значи оски, и овде има некои предефинирани работи кои што може да ги користиме во Unity, кои што има Horizontal и има овдека Vertical, тие две ќе ги користиме сега. Кои што гледаме, овдека имаме нешто под Name и вели Horizontal и овде вели Vertical. Negative button вели left, името на копчето, значи left и right, и се левата и десната стрелка, и овдека имаме down и up, значи имињата како се мапирани од тастатурата. Алтернативно има овдека A и D и овде има V и S. Добро, значи овие оси ги користиме сега. Да се вратиме, може да го затвориме, да се вратиме во Visual Studio. Имаме во Unity овдека и едно нешто што вика конзола, значи може да печатиме работи од нашите скрипти. Пристап до конзолата имам преку debug, како што гледате, и .log. Докато пишеме нешто овдека, да речеме update. Добро, ако што имам овдека врти, кога се компилира скриптата, кога ќе заврши, може да ја користиме. ОК.
се вратиме овдека, одиме на коцката и сега може со drag and drop да ја ставиме овдека нашата скрипта или одиме овдека и може да ја бараме. Cube control, што гледаме име. Does not exist. Не, што ме? Да, работа. Требаше да провалјава од претходно што креирав скриптите, па се нешто булнишно да беше жирено. И што гледаме име закачено кастом компонента на нашата коцка. Докато ја стартуваме нашата апликација и ќе видиме дека овдека ни се печати цело време што ќе ја врти, овдека ми е штекирано колапс за исте работи да ми ги става во едно исто, да ми се трупа на својот докато штукирам ова, што гледа цело време ни се печати, значи секој фрейм ни се печати апдейт, тоа што го пише во конзолата. Добро, да се вратиме во Visual Studio. И сега да го искористиме тоа што за тоа што зборувам, значи тие готови предефинирани оски што ги имаме. И ајде да печатаме нешто овде. Ставам во наводници, ставам едно доларче и ќе печатаме, да речеме овде кај да правим по vertical. Vertical, добро. И во vertical ќе ставиме input, точка, get access, кој што гледате имаме метода која што гледате, која што ни враќа float и очекува да пратим име на оската. И рековме ќе ја крстим ова vertical. Добро. И ајде повторно се вратиме во Unity. Добро, коцката падна и сега значи со горе и долу, значи доку W и се притискаме, кој што гледате ни се печати нешто различно. Кој што гледаме, ќе притискаме сега на W или на горната стрелка и кој што гледате ќе ни се печатат значи позитивни вредности од 0 до 1 или до 0,98. Доку притискаме на надолу или на S, кој што гледаме имаме други вредности. Од 0 на назад до минус 1, значи до минус 0,96. Ајде, значи, сега да направиме во однос на овие вредности да ја движиме коцката напред-назад. Ова може да го искоментираме сега за сега. Добро. И само ќе го скопираме за да не го пуцам повторно. Нека тој блонт. И ќе креираме, ајде да речем, една променлива float, или ќе ни враќа ова метода float, vertical и ќе прима се што ни враќа ова метода. Потоа може да ќе ја движиме. Доку пишеме transform, со ова има пристап до трансформата, односно објектот на кој што закачена скрипта. Нашиот објект, нашата скрипта е закачена за оваа коцка. Што се уклучи? Добро, и кога ќе пишеме transform, имаме пристап до овој transform. Доку, значи, пробаме, значи, овдека да минуваме некој вредност, може да правиме drag and drop и да влечеме, и како што гледате, значи, коцката ни се движи во зависност од тоа колку минуваме. Значи, напред назад. Добро, ќе вратиме на 0, Z ја минуваме, значи, ова Z-овска, Y ни е горе-доле, а X ни е лево-десно. Добро, 0, Enter. И сега, значи, сакаме да ја движиме во зависност кога притиснеме W или S, напред или назад, односно по Z-овската. За W, значи, по Z плюс, за S во Z во негативна насока. Трансформ. И на трансформот имаме доста методи. Една од тие методи е translate и доку дојдеме овде кога видиме moves the transform in the direction and distance of translation. Добро. И уште гледате, имаме vector 3, имаме и некои други, значи некои други overload на ова метода, ние ќе користиме да речеме ова, ќе движиме за x, ајде да ги ставиме сите нули. И рековме, значи, сакаме да движиме за оваа вредност тука. Ајде да видиме што ќе се случи во овој случај. Добро. Падне долу
И сега да погледаме, като ще гледаме, ни се движи малко бързо, но имате, но значи ова движение сега ще го имаме, ќе зависи от нашиот хардвер. На побрзи уреди, значи ова ќе се извршува побрзо, бидејќи фреймот ќе се рендерира на побрзи уреди побрзо, а на послаби уреди ќе се извршува поспоро и коцката ќе не се движи поспоро. За да го средиме тоа, значи може, значи ова овдека vertical да го множиме со time.delta-time. И кога ще гледате, докато дойдеме со малко него, вели дека ова time.delta-time ни е the compilation time in seconds since the last frame. Добро. Ако отидеме, значи, на Google, ако не се симна, и овде велиме на Google Unity what is time.delta-time. И вели дека time.delta-time allows you to move the things not by frame, which would be too fast or too slow depending on your hardware. Тоа што ви го реков, time.delta-time is essentially a fragment of second of the time passed since the last frame. Значи колку време било потребно на нашиот уред за да изрендерира наредниот фрейм. Значи времето поминато помеѓу претходниот и моменталниот фрейм. Добро, значи нашето движење сега ќе го множиме со тоа. Ајде да видиме што ќе се случи сега. Добро, стартувам програмата. Кацивате програмата. Play. Добро, не падна коцката. И како што гледаме сега, пак претходно беше многу брзо, меѓутоа сега движењето ми е многу споро. Ајде да введем уште нешто. Да речеме ќе го множиме со некоја брзина, да речеме со 10, ова ќе ни биде speed. Може да го извадиме во надвор во променлива, меѓутоа да сега нека стои хардкодирано тука. Да видиме дали е доволно. И како што гледаме горе-доле, значи ни е окей. Рековме и сакаме да ја ротираме нашата коцка. Добро, ајде после ова да уведеме уште една промена float. Horizontal. Horizontal е еднакво на input.getAxis и сега ќе ја земеме horizontalската. Horizontal, што во принцип ова ни беше дало и се горното долното, сега сакаме лево десно или А и Д кој ќе притиснеме, во зависност ни води од 0 до минус, од минус 1 до 1. Добро. И ајде transform. Точка, како што гледате, имаме овдека и метода што се вели rotate. Добро, искористим ова и овдека имаме исто така повеќе overload нова метода и ќе користиме повторно исто што прима 3 флоутови. Добро, и ќе ставаме 000, добро, точка заприка и рековме, значи сакаме да ја ротираме нашата коцка кога ќе притискаме ајде, значи тоа ќе биде по Y носката. И ставиме овде horizontal и да видиме што ќе ни се случи сега. Добро, движењето ни работи, како што гледаме и како што гледаме може да ја движиме коцката. Малко ни споро изгледам, но го имаме истиот проблем кој што го споменав претходно. Треба да го множиме ова со time.delta-time за да ни биде исто на сите уреди. Delta-time, добро, не тука, грешка, тука. Множиме се time.delta-time. И доколку проме сега ова, значи ротацијата ќе ни биде многу спора. Бидејќи тој time.delta-time е многу мала број, кога ќе го помножите, тоа е многу мало, кој што гледате, не можем да приметиме, и тоа кој што гледате се минува бројите. Полека. Значи, повторно треба да множиме со нешто. Ајде да помножиме, да речеме со 100. Мислам, нека би било доволно. Float. Понакај там. Добро, и како што гледате, сега ни е супер. Се функционира.
Да се вратиме и да речеме дека овие промени ги сакаме да ги извадиме надвор. Да речеме ставиме public, float, move speed, точка запетка и public float rotate speed. Добро, и овдека место овие фиксни броеви ќе ги ставиме овие променливи. Move speed и rotate speed. Добро, save. Доколку се вратиме во Unity и ја погледаме нашите скрипти, само да се искомпилира. Значи се што не е пишено public може да го видиме во инспектор. Што да не е move speed, ставиме 10 и овде може да ставиме 100. Доколку е стартувано програмата. И што гледаме се не функционира како претходни пат. Може овдека дури да ги игноруваме овие бројки во runtime, меѓутоа кога ќе ја изгасим програмата, ќе ни се рестират. Сега што ето move speed не е 100, што ето не лета сега. Добро, формула, баш како формула. Да го вратиме да речеме на 15. И ова нека не биде 120. Мора да селектираме тука за да ни се варет. И сега ние како што гледаме доколку исклучиме, ќе ни се рестартира како што не било претходно. Добро, ајде сега да го инсталираме Visual Android Studio. Видеото малку се разлоги изгледа. Значи примерот за кој што зборува, значи е истиот од официјалната документација на Unity, како што гледате, тука ни е многу подетално објаснета. Имате уште еден пример каде што повторно со користење на getAxis, меѓутоа овој пат од маусот X и Y во зависност од тоа, значи кој што гледате ја ротираме нешто. Ајде да почне да ни се инсталира ова и ќе го пробаме тој пример. Добро, Android Studio, окей, install и ова нека врти, ајде да го пробаме и овој пример. Ќе го земем целиот, копи, ќе однем тука, да речем дека ова се ќе искоментираме. Што направи? Edit, redo, ова овдека, врска, control и косица. Значи се бунам цело време дека сум на Windows, бидејќи работам на Mac цело време. И ајде да го пробаме ова. Се изврши, ајде да не ни паѓа коцката, ќе го изгаси, ќе го тргнем ова да ги боди. Емав компонент. Зашто ништо не се случува? Update. Mouse X. Не ми е јасно зашто не работи. Дали нешто со мојот маус, не знам. Ќе го позираме видеото додека да се инсталира Android Studio, па ќе продолжиме. Меѓувреме ќе пробам да видам што е работа со пример. Еве ни се инсталираше Visual Android Studio. Добро, стартуваме. Добро, окей. Треба да досимнеме некој работа тука. Ако успеем да се
Сменим на Windows. Примерът от предходно, значи не успех да го средам, най-вероятно нещо не ми е маусът нещо изгледа не е компатибилен или що и да е. Значи не ми детектира движение на мауса. По принцип, значи, когато го пробвате този пример, трябва значи, с движението на мауса да я ротирате коцката. Симнувам. Айде да го паузирам повторно видеото и кога ќе завършите по-бързо. Както гледате, инсталацията на Android Studio завърши, меѓутоа фрла некоја грешка, бидејќи како што реков, значи работам на виртуална машина и овдека вели дека нема да може, значи, наверојатно да билдам од овој сетап што го имам, така да кога ќе дојдеме до видео кој треба да билдам некоја апликација на уред, значи најверојатно ќе го направам тоа директно од macOS. Ова ни заврши каде беше SDK Manager, мислам дека е тоа. И овдека, значи, може да симнеме, значи, платформи кои што сакаме да ги имаме, значи, да речеме сакам VM 7.0 и ајде ќе инсталираме таа. Каде се стиска, вајде apply. Бла, вајде окей. Accept, на се, next. И значи кога ова ќе ми се симна, значи 100 мегабит, ова треба да пројде малку побрзо, значи ќе имам support да снимам и на постари уреди. Претходно имам само support за Android 9.0. Кога ова ќе се инсталира, значи може да билдам и за постари девајси. Ајде да го паузираме и ова, па ќе продолжиме кога сега се симна. Окей, тоа заврши. Окей, тук завършихме, може да го затвориме и сега се што треба да се вратиме во Preferences, External Tools и овдека, значи, треба да го најдем на Browse SDK Detected. Окей. NDK мислим дека немаме, да, мислим дека немаме и да ми треба. И значи со ова, значи, може сега комотно, значи, ова апликација да ја избилдате из Android, најверојатно овдека нема да ми успее, треба да одите, значи, файл, Build Settings, овдека да селектирате Android, тука да Switch Platform, и ова да го прето вие поголем, ќе потре малку повеќе, доколку е помал, ќе потре помалку и секој се зависи до машината на која што работите. Би требало да е доста брзо. Мислам дека тоа е тоа. Добро, ајде да пробаме да потиснеме билд, да видиме дали ќе ни се избила, меѓутоа мислам дека пред тоа треба да смениме Bundle ID. Ајде нека оди на десктоп, тест, нека се вика save. Да, треба да смениме Bundle ID. Тоа ми е во овој продукт што ни е отворен овдека, но ајде да видим каде може да го отвориме Build Settings и потоа одите на Player Settings. И овдека, значи, за Android продукт нека стои тест. Теста ќе обрстиме тест game, нека биде. Default company нека биде Smiley Solutions, нека добро. И Publish Settings. Не, каде беше Icon, ладер Settings не Bundle ID-то. Company name. Точка product name. Мислим дека овие треба да ги взима тука, ако не се лажа. Може да сме грешка. Да, да ги сменим тука.
И ова нека биде тест game. Save. И сега не се билда. Мислам дека нема да работи, но мислам дека ќе се избилд апакато, меѓутоа ако стиснем булта на ран, мислам дека нема да може да го стави на уред, но тоа ќе го пробаме во некој наредно видео, бидејќи ова више е 30 минути скоро. А и што го имам Android уредот ми се полни, видите го немам отворено не знам колку време. Ево го најав кај. Там. За пример, што го пробувавме најверојатно кај дел од вас треба да работи, кај мене, значи, ради проблеми со драйверите за маусот на виртуелната машина, најверојатно нешто се буни цело време, значи ми враќа 0 за маус мувмент и за хоризонтално и за вертикално и затоа ништо не се случува. Ајде да повратиме тука стават пример. Reload. Ова може да оттагнеме, бидејќи, што реков, не работи. А ова може тако откоментираме. Комент. Треба да е тоа. Добро, save. Вратиме Unity. Треба да е при крај тука. Да видиме на десктоп. Тука, кај да треба да се појави апакото кој што може да го инсталираме на нашиот уред. Allow. Доку не помини сега, значи ќе пробаме во некој наредно видео, значи директно од Mac да ви покажам како може да избродим. Меѓутоа мислам дека треба да помине. Ајде ќе го паузираме ако не повторно, па кога ќе се избилда, ќе се вратам назад. Ајде уште. Еве, значи заврши, значи 2 минути од кога паузира видеото, кај што гледате да има овдека тест APK, значи може ова да го инсталираме на Android уред. Докато имавте на USB, значи закачен некој Android уред и мислам дека треба USB debugging да ви уклучи на под Developer Options, можете да додате Build and Run и ќе ви се избилдаше апликацијата, потоа ќе пробаше да се инсталира, ќе ви се појавеше да кликнете Allow на вашиот уред и така натаму и потоа апликацијата ќе ви беше стартувана. Други работи на што може да подесувате овде, кој што гледате имате да ставате икона овдека на апликацијата, адаптивна икона, затоа може да изборуваме друг пат, Legacy Icons, Splash слика, тоа значи пред стартот на апликацијата што имате слика некаква реклама за вашата фирма или како и да е. И тука има некои други работи, кои што верувате дека поголем дел нема да ви интересираат. И тоа би било тоа, значи за овој истор ќе позборуваме натаму, значи на некој видео. Дечки, мислам дека за ова видео е доволно. Па се гледаме во некој наредно. Поздрав!